Ja sam Ivana Lazarevska, imamo sobstven biznis, mal biznis. Se bavimo so farma od japanske prabilice. Pa započnavme so jedno malo jato pred prilika 7-8 godine I sad sme stignati na nekoja brojka od prilika okolo 2000 niselke. Во фармата значи работима јас со супругот моментално. Тука ни и поголемото дете што и тоа ни помага на некој начин. Имавме аплицирано ние за подигање на кредит преку АВРМ. АВРМ и СОС детското село соработуваат. Павле ми се јави од СОС детското село и ми објасни све зашто како се работи подетално. Затоа што од нив взимавме, ни дадоа грант и од взимавме нови материјали, нова све. Фасада направивме на фармата, значи изолација целосна на фармата имаме. Нека свршуваме пинтата со 90% од работата сега што ми се преминува е све научено преку СОС детското село. Како основани мали бизнеси имаат потреба да го продадат производот или услугата, тоест да продадат приказната која што ја основале, и исто така да преговараат во иднина со нивните потенцијални клиенти за тоа што нудат, по која цена и како треба да наплатат услугата. За металургија и за таа индустрија можеме и не мораме да го имаме во случај. Додека идевме значи на обуките, додека ни траево, пошто тие беа малце временски подолга, малото девојче, кирка ме, значи имав проблем тогаш, немаше кој да ја чува. Во ИСС детското село имаат детско каче со стручни лица, негователки, воспитувачки. И каде што додека јас се доцирав таму, они ги чуваат децата. Туку беше интересно што беше пресрекена. Вака откако се пелињата, јас нон-стоп сум во некоја акција со нив. Дали сум тома со деца, дали сум таму со нив, ја нон-стоп сум во некоја акција и но ми е поинтересен животот. Затоа што при тоа, например, цело време дома седиш, супругот работеше, со една плата бевме ограничени. Што за сметки, што за ова, што за она сега е многу подобра.